За жал, како што тоа понекогаш бидува, за некои луѓе несреќите никогаш не доаѓаат сами. За нашите пријатели во Хрватска, за нашата драга Хрватска, Република Хрватска, Викинов беше стресен не само заради тоа што и таму вирусот со корона зазема се повеќе простор и се повеќе се шири, како и во сите други држави, барем оваа фаза на издигнувањето на таа крива на ширењето на вирусот, туку тие доживеа и земјотрес во самиот центар на Загреб, во престолнината на Хрватската држава, кој што се разбира ги возбуди и ги потресе сите оние кои што и кога би памтеле земјотреси, секој ново искуство со земјотресните тресења е баш онака непријатно. И тоа прилично силен земјотрес, околу 5,7 рихтери по степени по рихтеровата скала, рано утрината во саботата на неделата, прилично една ситуација во која што многумина се вознемирија. На линија би требало да имаме познатата хрватска глумица госпожата Костадинка Велковска, која е со македонско потекло, а која што работи и живее во Хрватска долги години. Таа беше и глумица на театарот Гавела во Загреб, инаку филмска, телевизиска глумица и така натаму. Госпожа Велковска, добро утро. Добро утро. Само една исправка. Повелете. Без 40 години во ангажман во театарот Јазават, кој после постана Керем. А, се извинувате, јас имам погрешна информација. Али играв како гост во Гавела. Така е, па мислам дека и сум ве гледал во Гавела во една прилика, ама има поминато доволно години за да не можам ни да се сетам која представа. Кажете ми, госпожа Велковска, вие сега работите, меѓу другото, и помагате во кабинетот на градоначалникот на Загреб, господин Милан Бандич, околу културната комисија и така натаму, она што се случува во инаку пребогатиот Загреб со култура. Кажете ми прво, како ја преживеавте оваа непријатност со земјотрес? Овој доживљај беше престрашен. Ја бев будна и таму ми се пи кафе да испијам, кога се почна да се тресе. Мене таков страф ме фати, ја почнам да се тресам. Оти ми се вратија сликите од 63-та Скопје. Вие и тоа го памтите, го преживеавте и тој земјотрес? Ми се врати сеќавањето. Ма мислам, не можам да ви опишам колку беше шокантно. И излегов надвор, луѓе пуно, без пар сати, па се вратив во станот. Углавно, едно страшно чувство. Страшно, верувајте ми. Луѓето се преплашени. Да. Потоа следува нормални уште неколку потреси. Тоа е она одење дома, па излегување надвор и така натаму. Да. Какво е прво времето да ве прашам во Загреб, бидејќи овде кога почне и снег да врне и таму најавува сонце дека... Грее. А сонце грее. Ете, видите, барем тоа имате. Али е онака ладно. А каква е таа комбинација помеѓу коронавирус и земјотрес? Предпоставам дека возбудата и од тоа што го видовме, се разбира дека и ние овде кога се прилепивме веднаш на интернет и на телевизија и така натаму, се смирија малку загребчани. Па тешко. Верувате, тешко. Корона, мислам, е ужасна. Ужасна коронавирус кој хара, кој е, мислам, како да ви кажам, има многу болни и сите сме престрашени. Ја веќе јако долго сум сама во станот и не излегувам. Уопште не излегувам. Се чувате, успевате да ги задоволите сите потреби во смисла на набавки, комуникации со блиски? Тоа има организирано за набавки, постојат групи, кои волонтери, кои ќе им јави што требаш. Они ќе донесат, дај шпари, им каже што требаш, така да се е добро организиран. Како преживеа здравствената власт, како го преживеа овој, мислам, сепак ова стрес за целиот систем, меѓутоа системот веќе беше во систем на стрес заради коронавирусот. Оваа комбинација со земјотресот е контрадикторна. Од една страна излезете надвор за да избегнете земјотрес, од друга страна немојте да се дружите за да избегнете вирус. Мислам, престрашно.
Верувајте ми, престрашно, сите тоа го чувствуваат. Нема тука. Али се држиме на тоа колку треба да биде расстојание измеѓу... Така. Да. Имавте ли вие некакви оштетувања во зградата во која живеете во станот? Кај мене се деси, ја баш живем во центарот. Кај мене се деси да се книги, имам многу книги, тоа све падна, све стакла, кристали, ово све, све, значи толку стакловиње по, во станот да аман, толку се исплашив. Толку ми беше грозно. Оно, ладици, фиоки, се отворија. Сами од себе, да. Сами. Од потресот. Мислам, еден страшен доживљај. Не знам како да кажам. А, госпожа Велковска, јас ви посакувам се најубаво во наредните денови да се надеваме дека потресите, барем оние најсилните, помина, иако... Стручњаците за земјотреси велат дека е можно и наредните неколку дена да се тресе тлото. Да. Можам да ви речам дека градот толку добро го организира тоа чистењето. Да, гледаме дека и војската излезе на улици и дека тоа прилично војска, брзо се... Војска, полиција, мислам, тоа направија чудо. Да, верувајте ми. Малиот проблем со Загреб е што е тоа една прекрасна архитектура која додуше датира и повеќе од 100-150 години наназад. Па се тоа се градби кои што може би не одговарат на стандардите на овие модерни градежни стандарди. Да. Веројатно малку и зато и повеќе имаше оштетување на фасади, на згради, отколку што тоа може би за 5,5 рихтери би било нормално. Предпоставувам дека едно Скопје е поиздржливо во таа смисла, токму заради таа трагедија што имавме пред 50-ти години. Госпоѓо Велковска, ви благодарам многу, ви пожелувам добар... Можда ја не ви кажав многу работи, али што да правам? Не. Уште сум под шокот. Па тоа ни е најважно. Таја атмосфера да ни ја пренесете ни е всушност најважно. Благодарам многу, се слушаме повторно, а ако Бог да, што викаат оние кои што веруваат малку и повеќе, не само во наука, туку и во некои други сили.